Од денеска во наредните 15 дена сите невработени лица ќе имаат можност да аплицираат за грант за самовработување во висина од 4000 евра, а се обезбедени околу 4 милиони евра. Програмата за самовработување вклучува обука за претприемништво, помош при развивање одржлив бизнис план и регистрирање дејност, неповратни грантови во форма на опрема и материјали и менторство за време на почнување на бизнисот. Наредните 15 дена ќе прибираме апликации од невработени лица кои што се заинтересирани за самовработување и потоа ќе да правиме пресек, да видиме кој како одговорил на прашалникот, да ги рангираме, да ги пратиме на обука за претприемаштво и на крајот да изработат бизнис план кој што се надевам ќе го isfinansираме во текот на септември месец. Истите ќе ги отворат своите бизниси и ќе почнат со работа. Првиот човек на агенцијата потенцира дека ова е втора фаза годинава од оперативниот план за 2017 година. Со неа се постигнува целта за зголемување на вработувањето, со оглед на тоа што, како што рече, 70% од лицата кои аплицирале се во работен однос, а по полека микропретпријатијата прераснуваат во мали и успеваат да опстанат на пазарот и по неколку години, како и дека во дел од активните фирми има зголемување на бројот на вработени. До сега, 8730 се отворени компании од 2007 година, 8970 работни места, некаде 70% сѐ уште од лицата кои што аплицирале се во работен однос. Мерката е можност за секој оној што има претприемачки дух, секој што има потреба од финансирање или така наречени неповратни средства, да аплицира во Агенцијата за вработување и на крајот да видиме еден успешен пример на лице кое што имало идеја и осет за бизнис, да успее и да вработува дополнително луѓе во својот. Ова е втора фаза од оперативниот план за 2017 година за програмата за самовработување. Со неа во првата фаза беа опфатени 600 лица, а во втората фаза 400. За цела година планирано е да бидат опфатени 1050 невработени лица од евиденцијата на Агенцијата за вработување, во 1000 новоотворени микрокомпании. Додаде дека ќе може да се аплицира и за дополнително работно место во компанијата, за што, како што информира, ќе добиваат плюс 1500 евра, а за тоа ќе се одлучува во октомври годинава. Наведе дека деталните упатства и правилникот за можностите и условите за користење на мерката се јавно објавени и во неа е појаснето како се одвиваат процедурите од апликацијата до добивањето на средствата.